Македонскиот документарец „Медена земја“ се натпреваруваше во две категории: најдобар документарец и најдобар странски филм на синоќешното доделување на Оскарите, каде што на свечената церемонија, за жал, не успеа да се закити со престижната награда Оскар ни во една од двете категории. „Медена земја“ е вториот македонски филм што успеал да влезе во трката за Оскар, после ремек делото на Манчески „Пред дождот“. Странските медиуми кои ги интервјуираа ги упатија првите честитки за филмското достигнување кон Атиџе Муратова и екипата на „Медена земја“. Воедно тие им честитаа за успехот кој го постигнале, односно за номинациите за Оскар во двете категории. Претходно Атиџе Муратова во разговор за А1 Он рече дека многу е благодарна на екипата на „Медена земја“, но и предвиди дека филмот ќе го земе Оскарот. Според бројот на гласови кои ги доби од членовите на Американската академија за филмски уметности и науки, филмот „Паразит“ во режија на Бонг Чун Хо од Јужна Кореја го освои Оскарот за најдобар странски филм. Во категоријата меѓународен странски филм номинирани беа јужнокорејскиот „Паразит“, исто така и „Корпус Кристи“ од Полска, „Клетници“ од Франција и шпанскиот „Болка и слава“ беа номинирани покрај нашиот македонски документарец. Воедно да напоменеме дека македонскиот филм „Медена земја“ во режија на Љубо Стефанов и Тамара Котеска, со победа на три категории, триумфираа во конкуренција за документарци од целиот свет на Американскиот филмски фестивал Санденс. Екипата на „Медена земја“ ни ја вратија вербата во себе, во хуманите вредности кои ги забораваме. Пола за мене, пола за природата, е моќната порака која ја упати Атиџе Муратова во документарецот и е пораката која долго ќе ја паметиме. Иако „Медена земја“ не успеа да се избори во силната конкуренција за Оскар во двете категории, ќе остане запаметена како документарец кој направил историски подвиг на Оскарите, додека пак приказната за Атиџе, последната жена одгледувач на диви пчели во Европа, која живее сама со својата мајка во местото близу нашиот град Велес, Бекирлија, успеа да го направи историски подвиг на Оскарите.